От следната сезона во третата македонска фудбалска лига Исток се враќаат уште две екипи. Бреганец од Делчо и екипата на Турново веќе имаат понесено барање да бидат примени на настапот во третата македонска фудбалска лига Исток во следната надпреварувачка сезона 2024-2025. Бреганец од Делчо по две сезони пауза ќе заигра во трета лига Исток, а овој клуб во својата историја една година беше член на првата македонска фудбалска лига. Турнува во сениорска конкуренција по неколку годишна пауза, одново се враќа на фудбалската карта на Македонија и овој тим кој го има одличен стадион Кукуш, каде што настапа Брејра Струмица, одново ќе биде активен. Во минатото Хоризонт Турново играше квалификации за европските надпреварувања, а потоа започна доди во надолна линија. Последен пат Турново настапуваше во сезона 2020-2021, кога беше втор во трета лига Исток, и играше бараш со Братство Житеше кој беше втор во трета лига Југ, но Турново овој бараш меч го загуби на град Скиот стадион во Штип и потоа воопшто не продолжи во сениорска конкуренција. Во новата сезона ќе настапи шампионот на општинската фудбалска лига Кочани, екипата на